18-годишната битолчанка К.Ј. го загуби животот, а сопатничката М.К.О. е пренесена во Битолската клиничка болница по денешната тешка сообраќајна несреќа што се случи на регионалниот патен правец Битола-Прилеп. Како што информира портпаролот на секторот за внатрешни работи од Битола, сообраќајката се случила предпладнето во 11 часот и 25 минути во непосредна близина на селото Тополчани, кога патничко моторно возило со битолски регистарски таблици Фиат Брава излетало од патот. Во возилото биле две женски лица, возилото било управувано од М.К.О., која по несреќата е пренесена во Битолската клиничка болница, а нејзината сопатничка К.Ј., која имала 18 години, починала на местото на несреќата. Увидот на полициските служби од полициската станица Прилеп е во тек, а заедно со нив увид изврши и јавен обвинител, изјави Лефтерија Миленковска, портпарол на СВР Битола. Поради сообраќајката, сообраќајот на магистралниот пат Прилеп Битола кај село Тополчани од 11 часот и 30 минути се пренасочува по стариот пат, информираат од Автомотосојузот на Македонија. На правецот Битола Прилеп пак сообраќајот се одвива по една коловозна лента. Детали за сообраќајката сѐ уште не се соопштени.